секојдневните предизвици со кои се соочуваат жителите на општина Кисела Вода. Во студиото е градоначалникот Орце Ѓоргиевски. Добро утро, добро дојдовте во Телма. Добро утро, благодарам на поканата и поздрав до сите ваши гледачи. Ќе зборуваме за се што досега направивте и не успеавте да направите, меѓутоа непоследен повод за вашето гостување е отворањето на киното, Киноверзум. По 30 и не знам кусур години. 35. Кино во Кисела Вода. 170 места, 170 проекции на колку време, места. Како е? Отворањето беше во петокот. Како е сега викендов? Во петокот беше отворањето. Практично од петокот започна емитување на светски премиери. Дјун беше филмот, тоа некој што прв се емитуваше. Сега актуелен е балкански српски филм, мислам дека е Јорго Ване се вика. Да, и тој се емитуваше викендов заедно со Дјун филмот. Но секако мене многу драго ми беше и на жителите, затоа што имаше доста посетеност во саботата и во неделата. Имаше и детски репертуар. Знаете, нешто не секојдневно за нашата општина. До пред петокот моите сограѓани беа приморани да одат многу подалеку од своето место на живење за да посетат кинопроекција. Сега го има тоа токму во својот двор, во својата општина. И ми е еден од подрагите проекти. Јас и споменав во петокот на првата проекција, кога свечено беше отворен и ставен во функција Домот за култура, дека освен кинопроекциите, од денеска започнуваме процедура со градската библиотека, ќе има и библиотека во самиот објект. Има заинтересирани за Куглана во исто во самиот објект да биде отворена и останати содржани, секако нема да изостанат и театарските представи. Но сето тоа ќе се дополнува и со Домот за култура во село Драчево, кој што исто така беше нефункционален, оставен со години. И ова е еден од проектите кој што беше животна желба на Билјана Биличанец Алексич и токму нејзи го посветив јас тој проект. Така да, сума сумарум, еден прекрасен проект, реализиран за некаде на половина од мојот мандат и исклучително драг проект за мене и за моите сограѓани. Повеќе од една половина од мандат. Па, така, уште да. Една година до... Уште една и некој месец имаме, да. Добро... Рековте неколку проекции на ден. Како беше посетеноста викендот? Колку чини билет? Па имаше. Билетот четврток, петок, сабота и недела ќе чини околу 220 денари, мислам дека, а од понеделник до среда ќе биде 200 денари, што сметам дека е најниска цена во Македонија. Според вас, другите киносали? Па некаде 30-40%. Бидејќи има капацитет салата 170 места, очекувате да биде исполнета? Па верувам дека ќе биде исполнета. Ќе биде исплатливо? Да, верувам дека ќе биде исплатливо. Добро, што може да очекуваат граѓаните на репертуар, веројатно сите светски блокбастери ќе се следат трендови, точно, така? Да, тоа не беше и целта. Добро, Орце Ѓоргиевски, во изминатите 2,5 години мандат, трасирате имидж на еден од најуспешните градоначалници. Ве споменуваат вашите поддржувачи како можен кандидат за еден градоначалник на Скопје. Меѓутоа, не мислат сите така. Лидерот на СДСМ вели, многу сте активен ама на Facebook. Работите дури и во сабота, ама по цел ден постови правите и постирате статуси на Facebook и на тоа се должи вашата популярност. А веете, Горан, јас обично немам пракса да коментирам луѓе кои што според мене се неработници, како прво. А како второ, во македонската политичка сцена, за жал, премиерот е маргиналец. Од она што го покажа изминатиот период, а имаше шанса, исто како не, што да не го коментираме сега бившиот премиер. Јас сакам да го коментирам неговиот коментар. Знаете за вас, како? За вашата работа. Секоја моја објава е поврзана со проект. Е, сега, кога влегував, пред да влезам во студио, разговаравме со еден од вашите вработени за улица 1520, тоа е во Стаклара, населено место кое што 50-ти години нема фекална канализација, ама сега се реализира. И логички е, јас кога спроведувам некој проект, истиот да го објавам јавно. Тоа е, нели, современо комуницирање со јавноста во денешно време. Не може за секој проект јас да ги викам медиумите да дојдат. Начин на кој што треба да го покажеме она што го работиме е, се знае, преку социјалните медиуми. И ќе продолжам и понатаму секој свој проект да го објавувам на Facebook. Разликата помеѓу мене и кандидатот нивни, односно градоначалникот нивни пред 4 години, кој што имаше 4 години шанса од граѓаните да води општината, што немаше што да објави. Како што нема што да објави и премиерот. Затоа сте вие толку имаше... популарен, затоа што вашиот претходник беше многу неспособен градоначалник? Не, затоа што јас ги решавам повеќе од 30 години проблемите кои што беа испреплетени и ги мачеа моите сограѓани. Јас само давам се од себе да одработам во интерес на граѓаните кои што ми дале шанса и доверба. Вие, како што споменавте, 2,5 години сум градоначалник.
За година и пол ми завршува некаде мандатот, ето и помалце од година и пол, и јас завршувам со првиот мандат за кој што ми дале граѓаните мене доверба. Тоа е момент во кој што вие имате шанса дадена од народ, и јас како што велам и од Бога, вие нешто да оставите за себе. И јас сметам дека многу работи ги променивме во општината на подобро изминатиот период, и во таа смисла на зборот, дали јас ќе завршам со овој мандат како политичар? Може би ќе сакам да не продолжам со политика, може би ќе сакам да продолжам, ќе видиме тоа и граѓаните ќе се окажат. Подпрашање беше дали ќе се кандидирате за градоначалник на Скопје? Па имаме уште време за размислување, но зошто да не? Јас кога направивме, успеавме да направиме такви сериозни промени во мојата општина, верувам дека имам капацитет заедно со еден посериозен тим да направиме драстични промени во градот Скопје. Знаеме дека и во Скопје се случува тотален хаос, но тоа не е одлука која што зависи од мене, тоа зависи пред се од ние имаме партиска организација, имаме извршен комитет во партијата, таму се носат одлуките кај нас и секако најмногу зависи од пулсот на граѓаните, односно што граѓаните сакаат. Уште малку околу коментарот на Ковачевски, вели човекот работи и во сабота, но јас често патувам таму и не видов ништо сработено во Кисела Вода, истите дупки на улиците, истите неисчистени контейнери и истата неискосена трева. Видете како, за 40-ти на дена има прв круг на избори. Председателски. Има ли неисчистени улици во Кисела Вода? Хигиената не е на највисоко ниво, но гарантирам одговорно дека и хигиената и сите останати работи се подобри од било кога во минатото 30 години на назад. Не само кога нивниот градоначалник беше градоначалник во Кисела Вода, а за резултатите јас себе јавно на екс-премиерот Ковачевски, ке му порачам дека во Кисела Вода, од цела изборна единица еден, од каде што сака тој да биде носител на листа на Социјалдемократскиот сојуз, ке му стигне најголемиот пораз што СДС го имал во историјата. Лично јас ке се погрижам тоа да биде така. Зборувате за Кисела Вода? Зборувам за Кисела Вода. За разлика од Ковачевски, кој ви упати критика јавна од една од партиските трибини, еден од советниците, тоа од Велес, не знам како беше името, Кирил Гајдов, јавно ве пофали и рече не се согласува, му се спротистави на некој начин на Ковачевски, на партискиот лидер, и рече еве како пример ве посочи позитивен градоначалникот, иако доаѓа од ВМРО ДПМН, Орце работи посветено, видливи резултати во Кисела Вода. Добро, тоа генерално го мислам. Имате повеќе, добра соработка со Кирил Гајдов? Не, го познавам, го видов видеото, не го познавам човекот лично, не сум го сретнал во животот. Мислам дека објективно говореше. Дополнително има еден куп нивни гостувања од нивни представници кои што не кореспондираат со она што го кажа Ковачевски. Пример, ќе ја споменам, мислам дека пред месец дена Зајкова изјави нешто слично на Кирил Гајдов. На претеничката зборувате? Да, каде што вака ја пофали работата сериозно на Општина Кисела Вода. Останати министри, нивни и екс-министри, постојано го прават тоа на гостување. Така да, јас го разбирам Ковачевски и не му замерувам на човекот. Тоа е, станува збор за капацитети. Вие велите Гајдов зборувал објективно. Кога би биле вие максимално објективен и лишен од секаква партиска ограда или задршка, има ли функционер, градоначалник на СДСМ кој вие вака еве јавно би го пофалиле, кој според вашите критериуми работи добро? Горан, видете вака, јас многу објективно секогаш говорам кога говорам за политиката, и јас во многу наврати и во минатото кога имало многу функционери од СДС, јавно сум кажувал дека има дел од функционерите со кои што немаме никаква соработка и не работат во интерес на граѓаните, но еве Тренческа сум ја посочувал како еден од министрите кој што мене ми оставил сериозно позитивен впечаток. Можеби кај многумина во мојата политичка партија не оставила таков впечаток, но конкретно за во Кисела Вода сме имале одлична соработка и немам забелешка на нејзиното десување. Немало реваншизам према директорки на Граденки, према вработени во Граденки, кога ќе сме побарале. Јас не сум побарал лична услуга никогаш, ниту пак кога сум во политика ми се случило такво нешто, ниту па планирам такво нешто да биде, но генерално барањата се во насока да се добие одобрение за реконструкција на објект, за изградба на нова детска граденка. Институциите мора да соработуваме. Точно, тоа се процеси во кои што морате да имате соработка. Ние сме имале беспрекорно добра соработка, што не можам да го кажам за останати министри од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. Рекоа со Битики имате добра соработка. Така рече Гајдов на таа трибина што веќе не го бади. Со кого имате
освен еве Јована па, Тренчевска. Со Тренчевска сме имале контакти со работка, но министерот заборавив како му беше името, се извинува за финанси. Имавме па еден обратен процес во кој што немавме добра соработка. За Бесим изборува? За Бесим, да. Така да, тоа е индивидуално, генерално. И се работи за капацитет, односно свесност на човек, дали сака да работи во служба на граѓаните или да не работи во служба на граѓаните. Многу често и тебе ќе го споменам и лидерот на мојата политичка партија, тоа го споменува дека откако ќе добие шанса сега после изборите да ја води државата, сите градоначалници кои збори за локалната самоуправа не се одредовите само на ВМРО-ДПМНЕ. И ние треба да излеземе малку од таа матрица во која што ако некој од ВМРО треба да му помогнеш, а некој ако од СДС нема да му помогне, што не е добро затоа што на крајот на денот страдаат граѓаните. Јас кога правам улица или правам водовод или правам спортски терен, не прашувам дали живее човек на СДС, што не било случај во минатото. Во минатото имало такви случаи, што за мене е абсурд да се прави. И сега, како председател на ЗЕЛС, гледате, имате комуникација со останатите градоначалници кои не се од вашата партија. Кој од тие заслужува похвала? Вие сте најпопуларен градоначалник според мерење? А сега, тоа граѓаните треба да го... Имате вие ваши анкети? Па си имаме ние анкети. Јас сметам дека имам поддршка сериозна. Кој друг би го пофалиле? Било да е од вашата партија или од некоја друга? Па имаме ние одлични градоначалници, особено во Скопје. Сметам дека Даре од Бутеле, Дарко, еден од подобрите градоначалници, исто Иван Јорданов од Штип, Боби од Гази Баба, Перо Костадинов од Валандово, мислам дека добро си ја работи работата. И има други градоначалници. Висар е сериозно добар градоначалник, градоначалник од Начаер. Имам со сите, имам одлично, се извинувам ако некого не го споменам. Има и градоначалници на помалите општини низ Македонија кои што имаат и сериозно помали буџети, сериозни проблеми кои што перфектно се справуваат. Пецаков од Охрид е одличен градоначалник, според мене. Градоначалникот на Босилово, исто така одличен градоначалник од помалите општини. Добро, во однос на она што го правите вие во Кисела вода во изминатите 2,5 години, ветивте со кој проект најмногу се гордеете од досега? Со киното или? Па има повеќе проекти, видете горе. Кусо само бидејќи не... За 2,5 години ќе бидам многу конкретен. Во Кисела вода немаше пазари. Едно од прашања кои што ги интересира сите сограѓани, особено повозрасните. Нов пазар се изгради во урбаниот дел во Кисела вода, во близина на Домот за култура и уште еден е при крај во Населба Драчево. Почнуваме од таму. Реконструкција на улиците. Скоро во сите населени места. Таму каде што не е завршена, сега се работи или пролетва започнуваме со финална реконструкција, што значи дека ние до крајов на годинава ќе немаме неасфалтирана улица. Јас сум го ветел тоа за 4 години, може би изгледало мегаломански, неостварливо и така натаму со оглед на минатото и праксата во општината која што се споредувала, но тоа се сериозни зафати. Вие улици во Драчево, во Пржино и останатите места, после земјотресот за прв пат да ги реконструирате и тротоарите да ги правите, тоа за мене е сериозен успех. Понатаму, инфраструктурата подземна, водовод и канализација, последното населено место, тоа е Стаклара Каменик, го обезбедуваме во моментов со фекална, а ќе продолжиме со водоводна мрежа и на крај ќе бидат санирани и сите улици. Спортски комплекс во Кисела вода немаше ниту еден. Во финална фаза ми е проектот за реконструкција на салата Расаник и верувам до крајов на годинава дека ќе почнеме, но 15 други спортски... Ке почнеме реконструкцијата на Расаник? Почнеме со реконструкција на Расаник. Прво мора да поминавме низ фаза каде што ја превземавме да, салата. Да, обштината и припадна во... Точно, наша собственост, па сега се изработува проекти. Тоа е темелна изработка, затоа што е стар објект. Треба многу испитувања да се напрати така натаму. Значи, која сме кај спортот? 15 спортски комплекси. Скоро во секоја населба да тргнеме од Теферич, од Припор до Драчево, нема скоро населба каде што не сме изградиле спортски терени изминативе 2,5 години. Понатаму, посочите еден од проектите со кои најмногу се гордеете, бидејќи има и доста кои ги ветивте, не ги остваривте, сакам и за тоа да зборам. Многу малце се тие што сум ги ветил, а не сум ги остварил. И генерално се поврзани со централна власт. Завршете мислата за да не ве прекинам, па да ве прашам. Еден од подрагите, морам да истакнам дека ми е проектот поврзан со градинките, затоа што кога станав градоначалник на листата на чекање, тоа е сериозен проблем кој што го решаваме. 400 деца. Над 400 дечиња чекаа на листата за чекање. Сега имаме 60 само на листата, но во моментов градиме нова градинка во урбаниот дел во 11 октомври згради во Кисела вода. Тоа е објект Верверичка. Донација ни е од Комерцијална банка, половина од таа инвестиција. И дополнително, обезбедени се средства, распишана е тендерска постапка за нова градинка со најмалку сместувачки капацитет од 150 дечиња
во Расане. Што значи не само што го решаваме проблемот трајно, туку ќе имаме можност да ги редуцираме групите за поквалитетно дечињата да бидат загрижувани во Киселово. Добро, тоа ми е, вака морам да истакнам еден од подрагите исто така проекти. Кога зборуваме за проектите кои се уште не се реализирани, за спортот е, рековте, голем, силен е фокусот таму, меѓутоа се уште нема затворен базен во Драчево, едно од вашите ветувања. Да, и пример, ќе влезе во владината програма и ќе се реализира во Дупки. Таму градиме спортски комплекс, цел, со 6 или 7 типови на спорт можност да се игра од тенис, баскет, фудбал, вештачка трева има и така натаму, и така натаму. Одбојка на плажа има, еден терен се прави, големо фудбалско игралиште, изостанете само делов со затворен пливачки базен, но влегува во проектите на владата. Така ведите мерни станици за загаден воздух? Точно, и сум прв градоначалник што во дворот едно на Усе... Едно или две поставите до сега? Домот на културата едно? Вториот е во дворот на фабриката Цементарна Сус. Колку ветивте мерни станици? Па ветивме генерално поставување на мерни станици во Обштина Кисела вода, но околу најголемите загадувачи. Јас не тврдам дека некој е голем, најголем, помал загадувач и така натаму. Морам да бидам објективен во тој дел. Има други служби кои што тоа треба да го утврдат, но јас сум во овие 30 години прв градоначалник и единствен градоначалник кој што во дворот на цементарница Усија поставил мерна станица. Тоа не се случило. Што покажува пред неколку недели се случи тоа? Па пред неколку недели, сега изминатиот период, да ви кажам искрено, последниве 5 дена ја немам прегледано, но ја интегрираме во страницата на Обштината за да може сите граѓани, освен да се влегува на страницата која што е специјално за незе, да може и јавно да ја гледаат кај на нашата обштинска страна, но генерално немаше загадување во периодот од тие недела дена од кога беше поставено од она што го следевме ние. Кои се сега најголеми проблеми на жителите на општина Кисела вода? Вака секојдневни со кои се обраќаат кај вас во општина? Пред да дојдете вие велевте дека потребна е реорганизација на работата во општината, бидејќи за едно обично барање се чека најмалку 6 месеци до година дена. Колку се чека сега за обично барање во општина? Па се трудиме да не се чека повеќе од недела дена. Се трудиме и во таа насока го убрзуваме сериозно процесот на дигитализација на општината. Од една страна да помалку редови има, помалку малтретирање на моите сограѓани од тој аспект, но од друга страна сакам целосно да го намалам или да го изоставам моментот странка вработен да има контакт, туку се доди по електронски пат. Знаете и од кои причини, за да се намали корупцијата и така натаму. Имавме успешен еден проект во кој што ги дигитализиравме сите урбанистички планови. Извод од ДУП сега не се вади со помош на службеникот, па директен контакт да имате, туку електронски. И во таа фаза водиме еден процес во кој што сакаме целосна дигитализација да направиме на општината и верувам дека до крајот на мојот мандат ќе успееме во тоа. Немате, прашав кои се клучни предизвици со кои секојдневно се соочуваат со жителите на Кисела вода со оглед на тоа што на пример ветивте монтажни паркинзи. Да, нема. Го променивме начинот, се вака, према цените и нашите проекти се реализираат. Јас сум ветил две монтажни паркиралишта во Расанек. Наместо две монтажни паркиралишта, бидејќи треба да видите и економски дали е нешто исплатливо и изводливо. Во Кисела вода е едно од ретките, ако не и единствена општина во Скопје, кај што не се наплаќа паркинг. Наместо две монтажни сме направиле 4 нови паркиралишта во Расанек, со кои што јас ветив, еве се од друга страна приказната, 1000 паркинг места во 4 години, а до сега имам 1350 паркинг места реализирано. Така да и во тоа сме надмаршили од она што сме го ветили. Генерално, кога се зборува за Обштина Кисела вода, беше дека најголем товар на луѓето кои живеат таму е урбанистичкиот хаос. Жежо Костен на некој начин беше и деталниот урбанистички план за Расадник, кој вие го дадовте на меѓународен прв конкурс. После земјотресот. Што ќе се гради наместо тие 99 згради? Значи, првенствено, има два аспекти од кои што сум доста задоволен. Прво, бруто планирана површина за градба е за две третини помала од тоа што беше планирано. Или во вака пластично, ако се планирале 99 згради, сега најмногу може 33 згради да се гради. Ако се планирале 10.000 квадрати зеленило, 10 пати е зголемено зеленилото кое што мора да биде присутно таму, тоа е 100.000 квадрати зеленило. Така што мислам дека една убава, хумана за живење населба ќе биде Расаник. Во Расаник и јас живеам, изминативе 10-11 години. Тоа е место кое што расте
моето дете, но и многу други деца, но верувам дека после реализација на тој проект таму ќе живеат и многу други семејства кои што ќе им биде предизвик да живеат таму, а и чест. Ке чекате поддршка од централна власт ако се смени ситуацијата на представените избори за да ги остварите и ветувањата што се однесува на веројатно најкрупните ветувања, тоа е изградба на противпожарна и полициска отворање на противпожарна и полициска станица и на поликлиника во Киселово. Значи над 90% од програмата што јас имам ветено за 4 години ми е реализирана. Останати проекти кои што не ми се реализирани сега ќе одиме на тоа. Поликлиник, централна власт. Имаме локација, централна власт треба да ја реализира. Имаме неколку состаноци одржано со неколкуте министри кои што се сменија во здравство и ја нудиме таа локација. Тоа е према последна 24-ка во Припор, од десна страна има еден плац кој што урбанистички одговара за поликлиник. Покажа некој од министрите за здравство интерес или не? Па имаше Беким Сали интерес да сослуша и ветување дека ќе разгледаме таа опција, но то ништо, не, ништо тоа во пракса. Значи, поликлиниката ни треба, врзано е централна власт и верувам дека јас ќе бидам градоначалникот, што со иден министер за здравство ќе стави камен темелник и одговорно го тврдам тоа. Јас знам како знам да се борам за моите сограѓани, нема да отстапам од тоа. Што се однесува до полициска станица, Министерство за внатрешните надлежно и верувам дека и тоа ќе се реализира, и ако имаме две, сметам дека за 60 и повеќе од 60.000 жители мора уште една полициска станица. Пожарната е изградена во цементара. Треба да го подпише договорот град Скопје, господја Арсовска. Со кого имате повеќе соработка, подобра соработка, со кого полоша? Со градска, со Данела Арсовска како градоначалник на Скопје или со централната власт? Индивидуално, индивидуално. Преточена во сега сам сакам да ви кажам, Горан, сите овие проекти, 4 што ги набројав, а се посериозни и не се реализирани, се директно врзани со централна власт, но тоа не значи дека изминативе 2,5 години сум ги оставил и не сум правил напори да се реализираат. И верувам дека можеби не сите 4 од овие што ми тежат, но домот за наркозависници дислокација ќе биде завршена во моја време. Тоа е проблем 30 годишен на граѓаните. Пожарната ви споменав, треба Арсовска да го превземе објектот од цементарница Усија со одлука на Совет. Таа е спремна, уредена е. Бевме заедно и на увид со господја Арсовска. Од непознати причини за мене не сака да ја стави во функција. И останатите два ми се поврзани со централна власт. Јас верувам дека по промените кои што ќе се случат, со еден објективен пристап и влада која што према граѓаните ќе се однесе онака како што заслужуваат, односно ќе има исти третман, не некој да биде повластен, а некој да биде маргинализиран, ќе имаме довршување на реализација на овој проект. Да, но ветивте две технолошко развојни индустријски зони. Да, и едната се работи, детален урбанистички план, не можам да го поменам во време на избори. После изборите, Дупот за Драчево го опфаќа и тој дел каде што е предвидена и нова индустријска зона и населба од горната страна, наспроти булеварот, населба за млади брачни парови. Чупино Брдо. Да. И тоа све е опфатено со детален урбанистички план. До крај на мандатот. Тоа го поминуваме после изборите. Имаше јавни анкети, поминате во финална фаза и тоа го поминуваме после изборите. Добро, од вашата перцепција, бидејќи велите дека сте на терен меѓу граѓаните, кој е најголем проблем на луѓето? Одливот на недостигот на работа, на работни места, односно отсутството на систем кој ги задржи младите во Македонија, исто и... Тоа е генерален проблем, недоверба во институциите, има сериозна и апатичност владеја, мора да се признае меѓу граѓаните. А кога станува збор за инфраструктурни проблеми? За... Па мислам дека ги надминуваме, она што најмногу им смета е сообраќаен метеж, сите како и мене сакаат многу повеќе зеленило, повеќе парковска содржина, но најмногу од се гуши сообраќаениот метеж. Е, јас утринава да дојдам од Киселово до вашата телевизија ми требаше 40 минути. Така да, тоа е она што ствара нервози, најмногу им пречи на нашите сограѓани. Што тука би можел како градоначалник да се смени, например, во прекројување, односно на улиците во едно насочни или... Да. Прво, за клучниот сообраќаен метеж, недостасуваат повеќе кружни текови. Треба нели студија прво да се направи на сериозна, но недостасуваат кружни текови. Јас мислам дека едно 10 до 12 кружни текови во централниот дел на Скопје може да го
редуцира сообраќајниот метар. Во кисела вода може нешто да се преземе? Да, во кисела вода веќе сме во фаза во која што на Умохридска улица да не беше прв проект кој што добивме согласност од МВР, беше со велосипедска патека ограничен и реконструкција беше целосно направена на улицата, со што значи дека конечно, после толку години, сообраќајниот хаос го решивме таму, од паркирани возила, неможност да се пристапи по улицата, пешаци не може да движат, така да сега е ставен онака како што треба во ред. Кога СДСМ ве критикува, ви замерува и за нереализирано, како нереализирано ветување стационар за кучиња и неисполнето ветување за гасификација на училиштата. Па за гасификација да направиме на училиштата, прво треба гасификацијата да спроведе државата. Не знам како СДСМ замислува јас да направам гасификација на училишта, кога тие немаат гасификација, главната мрежа ја немаат спроведена. Па како сте го ставили вие во програмот тоа што? Па затоа што сум сметал дека има владата на СДС, барем малку капацитет да го доспроведе проектот кој што ВМРО го работеше 20 години предходно. И имаше сериозни резултати, така да како и Бехтел и НК што го започна со ископ на една дупка и дупка остана изминативе неколку месеци, така заврши проектот нивни за гасификација, но тоа е што да коментирам понатаму. За стационарот за кучиња кој? Стационар за кучиња ние имаме Лајка, предпријатие кое што знаете дека го критикувавме, но имавме одредени состаноци со истите, имаше реакција од нивна страна, така да ја продолживме со работката со Лајка. Генерално во Скопје има два проблеми кои што треба да се решат со децентрализација од страна на град Скопје према општините. Ние имаме испреплетени надлежности. Лајка и комунална хигиена се двете предпријатија кои што треба да се стават во функција на општините. И тоа не го барам само јас, тоа го бара и останатите колеги го бараат, но го барат и колегите од различни политички партии од мојата. И колегата од Центар дава апсолутна поддршка за тоа, и колегата Висаргани од ЧЕР. Така да бараме трансформација на двете предпријатија со тоа што надлежностите ќе преминат во општините и општините самите со парите од граѓаните кои што припаѓаат, со механизацијата која што соодветно према бројот на жители ќе се подели, ќе можеме да се ги сервисираме тие две дејности. Во оваа состојба тие надлежности припаѓаат на градот Скопје. И во Скопје малце покомплицирано општините да делуваат од тој аспект кога станува збор за комуналната хигиена. Јас имам 1 милион забелешки, кои што забелешки критики стигаат од граѓаните до општината, но надлежностите таму се на комунална хигиена. За жал од нивното непостапување, луѓето кои што се сезонски вработени во мојата општина ги извршуваат тие действија, а на крајот на денот граѓаните платјат на комунална хигиена. Што значи во пракса ние ја спроведуваме работата како општинари. Цел простор околу контейнерите се чисти од страна на нашите вработени, затоа зема пари комунална хигиена, но не ги испорачува оние работи што треба да ги испорачу. Ѓоргиевски, во 8 основни училишта во Кисела вода беа одржани едукативни работилници и обуки во рамки на кампањата Крени глас против врсничкото насилство, откако Кисела вода беше една од првите општини која ја поддржа кампањата на Мак Петрол против булинг. Каков е одзивот? Завршија обуките? Што па завршија обуките. Мислам дека тоа беше еден вака брилијантен проект. И сакам да се заблагодарам на Мак Петрол за нивната иницијатива. И повикувам што е можно повеќе компанија обществено одговорни да се приклучат во ваков тип на активности. Тука имаме двострано задоволство. И на дечињата од една страна, но и на родителите на децата. И мислам дека со тие обуки сериозно се влијае во процесот во кој што, за жал, се наоѓаат многу деца и многу училишта. Така да, една брилијантна идеја, брилијантен проект на Мак Петрол, кој што верувам дека ќе продолжи понатаму да се реализира и ќе мотивира многу обществено одговорни компании, некој сличен тип на активности вакви организираат во општините. Ријас, ја ви благодарам за гостувањето во Утринската нателна и ви посакувам успешен крај на реализација на останатите проекти од програмата до крајот на мандатот, а потоа еве да се видиме повторно во студиото. Ви благодарам и беше чест да видам ваш гост. Благодарам.